Kako da се гради личниот и културен идентитет и нивната интеракција има позитивни импликации во секојдневието. Но за жал, познавачите на приликите ќе кажат дека поголеми се негативностите кои се случуваат. Значи, она е расцеп помеѓу вредностите кои се декларираат, вредностите кои секојдневно ги гледаат младите особи во периодот на социализација и она што конкретно се прави се во една тешка дискрепанца и заради тоа се раѓа еден голем конфликт кој најчесто, за жал пак велам, се разрешува на улиците, се разрешува со многу тешки и болни последици. И обшеството, значи, пораката е на сета оваа тема, дека обшеството мора да научи да гради еден склад помеѓу она што се декларира како вредност, помеѓу начинот на воспитување, социализација на децата и сето тоа на некој практичен начин да го вклопи. И во тоа подобрување на соживотот во меѓуетничката толеранција, улогата на младите е голема. Да земат активно учество во процесите, без разлика дали ќе учествуваат во невладени организации, во политички партии, спортски здруженија, значи да земат активно учество и да станат активни чинители на процесите, да се слушне нивниот глас за процесите да земат тек онака како што тие планираат и како што тие само тие можат да замислат одредени работи. И Битол и Тетово се универзитетски градови, и во едниот и во другиот град има различни верски објекти и знаменитости. Добро беше до 2001 година, а по конфликтот овие два града останаа солузни од таа војна. Но и посета на верски објекти, на локалитети, музеи, од двата градови, со што се дава силен импулс на јакнење на меѓуетничките односи, кои што од секогаш биле јака страна на и на Битола и на Тетово, но ова е еден значаен придонес кон остварување на оваа цел, трајно остварување на оваа цел. Битола, односно МКЦ, е новиот УНЕСКО клуб под покровителство на Меѓународната комисија на УНЕСКО за Европа со седиште во Венеција, се формираат УНЕСКО клубови во овој регион.